Јавната општинска установа Библиотеката Тане Георгиевски традиционално секоја година по повод Месецот на книгата спроведува награден литературен и ликовен конкурс. Право на учество имаат сите ученици од основните и средните училишта од нашиот град кои што творат на свој мајчин јазик. По тој повод денеска се одржа литературниот натпревар во просториите на Општинското основно училиште Браќа Миладиновци, каде што твореа основците, додека пак средношколците беа сместени во читалната на библиотеката. Учесниците своите креативни способности имаа можност да ги покажат на темата „Книгите се уникатно пренослива магија“, информираат надлежните од библиотеката. На денешниот литературен конкурс учествуваа вкупно 94 натпреварувачи, и тоа 65 од основните и 29 од средните училишта. Како што соопштија надлежните, на истата тема на 13 и 14 октомври во просториите на библиотеката на одделот за возрасни е одржан и ликовниот натпревар. Комисијата ќе направи селекција и најдобрите творби ќе бидат наградени, а резултатите ќе бидат познати за неколку дена. Од библиотеката се задоволни од интересот на учениците кои што во ковид услови со почитување на пропишаните здравствени протоколи се пријавија за учество и приложија свои креативни литературни и ликовни творби. Претходните месеци библиотеката на отворено пред установата во соработка со издавачки куќи организираше мини саеми на книгата. Кумановската библиотека е една од најбогатите во државата со книжен фонд од околу 220.000 примероци, литература и книги на македонски, албански, српски, англиски јазик, која неколку пати годишно го обновува библиотечниот фонд. Во рамките на манифестацијата Месец на книгата на 26 октомври ќе биде организиран и натпреварот Млад библиотекар.